Што ќе се случи, значи, доколку другите, како што збора цела шутка, доаѓат на власт? Тогаш вашите деца, вашите фамилии ќе се плашат секој дека, значи, што и да прават, значи, и нив ќе ги тепат, значи, како што се случи кај мене истото. Ве повикувам уште еднаш пред сите 15-ти да искочите сите, да гласате. Во изминатиот период од 5 месеци видовме катастрофална економска политика на владата. Имаме преполовени капитални инвестиции од буџетот. Имаме индустрија која оди надолу, градежиштво кое е уништено. Имаме странски инвеститори кои размислуваат да заминат, а нови нема. Извоз кој опаја, девизни резерви кои секој ден се топат, просечни плати кои наместо да растат, опаѓаат.